Министерот за надворешни работи и надворешна трговија, Тимчо Муцунски, изрази силна поддршка за акцијата на Соединетите Американски Држави насочена кон венецуелскиот лидер Николас Мадуро. Преку својот официјален профил на социјалната мрежа X, Муцунски ја поздрави објавата на американскиот претседател Доналд Трамп, нагласувајќи ја, како што наведе, важноста на одговорноста и владеењето на правото. Го поздравувам соопштението на претседателот Доналд Трамп дека Николас Мадуро е уапсен и дека ќе се соочи со правдата. Одговорноста е важна. Стоиме заедно со Соединетите Држави и со народот на Венецуела во борбата за слобода и демократија, напиша Муцунски. Сепак, ваквата поддршка предизвика реакции и критики во јавноста. Дел од аналитичарите и граѓаните на Македонија оценуваат дека станува збор за агресија врз суверена држава и мешање во внатрешните работи на Венецуела, споредувајќи ја ваквата интервенција со руската агресија врз Украина, која меѓународната заедница широко ја осуди како кршење на меѓународното право. Критичарите поставуваат и прашања за принципиелноста на ваквите ставови, прашувајќи дали истите стандарди за слобода, правда и демократија би важеле и во случај на внатрешни политички кризи. Во тој контекст се отвора дилемата дали македонските власти би поддржале слична надворешна акција и против влада во Македонија, доколку таа би била оправдувана со истите аргументи за демократија и правда.